Општина Кавадарци во двегодишна програма работи на улица Домовица. Ланската година имавме пробивање, атмосферска и канализациона мрежа во горниот дел на Домовица, која што се врза заедно со пределот од горниот дел од Голи Оток. Оваа година имавме пробивање во долниот дел на Домовица, која што беше тесно грло, и се направи по урбанистички проект после 35 години улица, која што има атмосферска канализација, нова водоводна и канализациона мрежа. Целокупната работа е околу 3500 метри квадратни во делот на програмата за 23-та година. Тука спаѓа комплетно пробивање, асфалтирање, атмосферска канализација, уредувањето и сега се работи на поставувањето на уличната инсталација, односно на улично осветлување. Целокупниот проект е 10 милиона денара, вкупно општина Кавадарци целокупниот износ како средства го обезбеди од буџетот на општина Кавадарци и овој дел од општина Кавадарци е потенцијален дел за понатамошен развој и изградба на индивидуалното домување во општина Кавадарци. Со самото пробивање и пуштењето на улицата, покрај тоа што овие луѓе што чекаа повеќе од 35 години да се пробие и пуште, веќе имаме издадено три градежни нови дозволи, така да очекуваме овој дел да се развива индивидуално домување, да се насели и во делот на комуналната инфраструктура се комплетни за да предусловите комплетно ги исполниме.